Македонска каменица се надева на нови вработувања во рудникот Саса, најголемиот стопански капацитет кој работи на територијата на општината. Рудникот во моментов вработува околу 700 лица, но надежите се дека наскоро тој број ќе биде поголем. Новиот генерален директор, значи, ќе ги представи новите политики, се очекуваат и нови вработувања, затоа што падна бројот на вработени повеќе од колку што е потребно. И се надеваме дека ќе има 30-40 нови вработувања. Во меѓувреме, голем број жители доаѓаат по информации во канцеларијата која рудникот пред неколку месеци ја отвори во склоп на општината. Рудникот Саса како општествено одговорна компанија и овде ги покажа своите заложби. Канцеларијата функционира, работи секој петок и тука граѓаните поднесуваат барања за работа, поплаки, жалби, пофалби, така да, верувајте, во голем процент е зголемена и комуникацијата и квалитетот на комуникација со рудник Саса. Рудникот Саса е еден од најголемите рудници за олово, цинк и сребро во Европа. Годишно произведува околу 30.000 тони олово, 22.000 тони цинк и 400.000 унци сребро во концентрат.